пронајди ја разликата со вашиот водител Бувот Бубу. Благодарам. Време е за вашето омилено квиз шоу со мене, Бубу и нашите надпреварувачи од Дримленд. Ајде да ги запознаеме. Без него роденденската забава не минува. Каде што има роден ден, таму е свекичката Оги. Здраво, Бубу! Здраво, дечиња! Благодарам, другарчиња! Оги, кажи ни како е да се биде најпознатата роденденска свекичка? Супер е! Еве сега доаѓам од игротеката на Дримленд, каде што славевме роден ден на едно детенце. Да знаеш само колку си игравме, па ги пеевме нашите песнички, танцувавме и се радувавме. Звучи одлично. Браво! Нашиот втор надпреварувач е најсаканото нилско коњче во Дримленд. Голем аплауз за неверојатната Лила Виолетова. Здраво! Ви благодарам, прекрасни сте. Лила, ти сакаш цвеќенца, сакаш пеперутки, сакаш и балони. Испуштив ли нешто? Охо! Сигурно ќе дознаеме што. Но, сега одиме понатаму со нашиот трет надпреварувач. Нејзиното име ни открива колку е сладка. Голем аплауз за Тортичка. Здраво! Лиле, ви благодарам, многу ве сакам. Тортичка, ти обожуваш да црташ, зар не? О, цртањето ми е омилено хоби. Тоа може да ти помогне во нашата игра, бидејќи е време да играме Пронајди ја разликата. Еве ја подводната сцена каде што Оги и Лила ја пееа песничката Бебе Ајкула. Двете слики се речиси исти. Пронајдете во што е разликата. За одговор се јави Лила. Лила, која е разликата меѓу двете слики? Не се сликани во исто време. Некој друг одговор? Едната слика е лево, а другата десно? Јас знам. На едната слика има октопод, а на другата нема. Браво, Тортичка! Толку често ја имам пуштано Бебе Ајкула, што знам напамет се што е поврзано со неа. Навистина. Одиме понатаму. Другарчиња, учествувајте и вие. Пронајдете ја разликата меѓу овие две слики. Повторно, Тортичка. Кажи ни, која е разликата меѓу овие две слики? Нема разлика. И двете се многу убави. Некој друг дали знае? Тортичка, се сеќаваш ли кога бевме по забавниот парк и се возевме на панорамското тркало? Колку беше забавно. Да, но погледни, на едната слика има две тркала. Точен одговор. Браво за свекичката Оги. Благодарам. Покажи ни уште слики, Бубу. Помеѓу овие слики од Дримленд има не една, не две, туку 3 разлики. Кој може да ги најде? Свекичката Оги се јави за одговор. На едната слика ја нема ветерницата.
Супер! Кои се другите две разлики? На едната слика ја нема лизгалката и го нема знаменцето на куќата на свекичката Оги. Браво, Лила! А како толку брзо ги пронајде разликите? Се сеќаваш, Оги, кога игравме криенка и јас те барав? Се сеќавам. И јас се сеќавам. Бидејќи резултатот е нерешен, ќе играме нашата бонус игра. Посочи го на трапникот. Ќе ви покажам повеќе слики, а вие треба да размислите и да кажете што не припаѓа на сликата. Посочете го на трапникот. Охо, сите се пријавивте за одговор, но најбрза беше Тортичка. Повели, посочи го на трапникот. На сликата имаме повеќе кругови и само еден триаголник. Точен одговор, Тортичка. Втора рунда. Посочете го на трапникот. Деца, погодувајте и вие. Лила сака да одговара. Повели, Лила. Која пеел нашата песничка Јаболки банани, знае дека тоа се овошја. Исто како јаготките и мандарините. Морковот пак не е овошје, туку зеленчук. Точен одговор, Лила. Многу сакам морковчиња. Нјам. Одиме со уште една слика. Посочете го на трапникот. Свекичката Оги и Лила се јавија за одговор, но Лила беше побрза, па ќе одговара прва. Ајде, Лила, ако погодиш, ти ќе бидеш победникот на нашиот квиз вечерва. Кое превозно средство не припаѓа во оваа група? Тротинетот на Оги. Зошто мислиш така, Лила? Бидејќи само тротинетот нема прозорци. Тоа не е одговорот што го бараме, но секако е многу оригинално размислување. Браво! Голем аплауз за тебе, Лила. Втор јавен за одговор беше свекичката Оги. Оги, на сликата имаме тротинет, воз, авион, автомобил и автобус. Кое превозно средство не припаѓа во групата? Мислам дека авионот не припаѓа. Бидејќи само тој лета во воздухот, додека сите останати се движат по земјата. Точен одговор. И ново изедначување. Драги дечиња, ова е вонредна ситуација. И после бонус играта, резултатот меѓу Оги, Лила и Тортичка е нерешен. Како да го одредиме победникот? Јас знам, Бубу, да играме на буква на буква. Супер идеја! Јас ќе изберам нешто што го има во нашето студио и ќе ви ја кажам првата буква. Тој што ќе погоди на што мислам победува. Деца, погодувајте и вие. На буква Д. Дримленд! Тројна победа. Честитки за сите. Другарче, притисни тука за да гледаш уште едно видео. А ако сакаш да ги следиш сите наши авантури, притисни тука. И не заборавај, пи ги најквалитетните вива сокчиња со витамини и минерали, кои не прават силни и здрави.